Не постои мерка во СИ системот со која може да се утврди количеството излеен полтронизам во едно обраќање. Кој знае какви лични очекувања се креираат штом се користат толку силни зборови за сопствениот впечаток за нечија успешност да се преформулира во генерална перцепција на сите од градот, а тој да биде толку нескромен што ќе се спореди со огромно јунаштво. Премиере, вие сте херојот на денешницата. Вие сте нашиот херој. Битола смета на вас и вие можете да сметате на Битола. Опозицискиот потсмев на кој беше изложена декларацијата траеше до моментот кога нивните наискусни преторијанци не ја прегазија дури и оваа црвена линија на неумереност. Тие што веќе неколку пати сведочеле на неговото симнување од небото, сега повторно убедуваат дека е пратен новиот пророк и спасител. Најголема гаранција дека ова што го зборувам, дека Македонија ќе зачокори во многу поубави времиња и денови, гаранција е Христијан Мицковски. Првата работа што Господ ни ја прати, ни го прати Христијан Мицковски. Ево, јас ви тврдам. Во проширената рамка надвор од македонскиот политички дуализам се анализира и одредува карактерот и способност на лидерите на светско ниво. Доминираат неуморните бранители на ликот и делото на Владимир Владимировиќ, апологетите на наводниот суверенизам и противници на униполарноста, кои не отчитуваат ниту херојство, ниту месијанство во профилот на неговиот најсериозен конкурент Зеленски. Роден у еврејска фамилија, вајда, добро, таму добро. Криве. И? Не знам дали е, не ме ни интересира. Не е ни важно, не е ни важно. Мене, за мене тоа е една џукела, кловни, што сака нека е, баш не, уопште не ме тангира. Што е? Гледам дека е не човек и дека е џукела. Судирот кој се одвива зад Карпатите има своја регионална па и локална рефлексија. Таа влијае врз растечката патриотска емоција во која секој збор се премерува и се користи за атак со кој може да се добие поен плюс на политичкото конто. Резултатот ќе биде валидиран за помалку од две години, а до тогаш ќе се израмнуваат сметките. Од кого доаѓаат таквите критики? Значи, доаѓаат од човек, градоначалникот на Куманово, кој 2018 гласаше за Преспанскиот договор, затоа што партијата така му кажа. Во меѓувреме, веројатно не се договориле со партијата што треба да му дадат и тој ја менува плочата и сега последниве месеци или година дена е поголем ВМРОвец од ВМРОвците. Знаете, морам најискрено да ви кажам, стварно се срамам што такви политички прелетачи воопшто ме гласаат. Има такви што не ги краси таков епитет, бидејќи цврсто газат по патот што го имаат зацртано. Но освен придонесот за македонската, тие незаслужено не добиваат доволна јавност за да ги обелоденат своите откритија поврзани со светската историја, кои нудат сосема различно гледиште од општо познатото. Прашање дали и Хитлер воопшто извршил самоубиство. Се отвара сега. Види, не, не, гледај, јас пошо сум се тоа, пошо тоа сум гледал сум, истражувал и тоа, Хитлер не. Хитлер нема самоубиство, тоа си е двојник и тоа како и Борман нема и Борман се спасува. И на крајот, кога ноќта е толку врела што не може да се склопат очи. Задоволство ми е да гостувам на вашата емисија и би сакал да ги поздравам и гледачите кои што ви се ватрени секој вечер ве следат. Меѓу ватрени и верни сепак има една мала, ама важна разлика. Едните се навивачи, а другите се само гледачи.